Мислам дека ова второто, да се менаджира, значи, кога си играч, да, мислиш на цела екипа, за екипата, али тие другите работи многу и не те интересира, дали, ајде да не кажам, имаш опрема, топка, лепак и други работи. А вака, како председател, сите оврски се, да, на нашиот тим, како тим што сме таму во Струга, али секако мислам дека е потешко, пошто многу работи зависат од самиот врв на клубот и како ги поставиме ние работите, така ќе функционира клубот. Од, како што кажав, опрема, сите реквизити за тренинг, до спортска сала, до све патување и остало. Од оваа дистанца, имате ли поголемо разбирање за менеджментот за клубовите за кои што настапува? Па имам сега, да. Сега после ова видов дека, секако дека и не име лесно и нив, од нивна страна да се организира на некој ниво. Сум фатил и пред 20 години какви ги беа организациите и последно како играч која бев у, ајде да кажам, за Македонија у Металур. Така да има големи разлики порано. Проблем беше да се обезбедат еден пар тренерки, сега тие работи се, ајде да не кажам, неопходни и да не кажам дека мора секој клуб да ги има. Така да, секако дека е обврска и што финансиска, што организацијска за еден клуб да изгледа баш нормално. Дека Европа веќе оди напред и светот во ракометот, а мораме и ние да се приклучуваме таму, дека секако, ајде да не кажам, мислам дека е така, ракометот ни е спорт број еден и барем во тие работи да не манкаме. Така да, дека се знам и како им било и како е да обезбедат едни нормални услови да има една екипа. После подлог период, Струга се врати во Суперлига. Колку беше тешко да се минат препреките во првата лига? Па, секако дека беше тешко, пошто, ај да не кажам, али јас таа прва лига уште, како дете кога игра во Струга, во првата година и тек втората влегоме во Суперлига. И од таа година не знаев како е таа втора лига или прва лига, како да кажам, пред после Супер. И видовме дека квалитетот е на пониско ниво, али дека секој секој може да добие дома и ако не се вложиш доволно, ако не ги мотивираш играчите доволно, дека друго сваќање имаат за натпреварите во гости. Домашни, значи, као, пред тоа нема амбиции за влегување во Суперлига и седно им беше како ќе настапат гости. Одеа со пола екипа, кој кога можел, дали си имал работа или бил на школа, на факултет или не знам како, па не доаѓа. Дома, ајде, ќе се собираме, па ќе победуваме и ќе останеме у лига. Е, сега дојде амбициите, со самото моје доаѓање, јас кажав, сакам да влеземе во Суперлига. Мислам и кај што таму заслужува Струга, пошто многу играчи излегуваат, излегле и излегуваат уште. Да, беше мал периодот, крај на јануар, почеток на февруари го земав клубот, веќе втора полусезона почнавме, а бевме на табела 5. Со самото донесување на 4-5 играчи кои во тие моменти беа слободни и на некои позиции кај што им фалеше на Струга, се појачавме и мислам дека направивме добар избор. Делот и играчи грото се и оваа година тука во Суперлига, така да беше тешко, значи не требаше ниден кис да направиме, го направиме во ресен кај што не очекувавме и на крај си решававме со, знаевме дека Бутелке е прв, за бараж се боревме три ние, Металург јуниор и не знам уште на екипа која беше. И последните две кола ни беа баш со тие на гости тие натпревари и реков, ево ни шанса, ако сме подобри вистина со нив, да обезбедиме бараж. Така испадна, баражот беше во Каварци, на неутрален. Дечките одиграа феноменално и мислам дека заслужено влеговме во Суперлига. Што треба еден клуб да има за да може да бара и да се надева на успех од своите играчи? Па, ја за еден клуб да
да се надева на успех, на зависи пред се какви ти се целите на клубот, кои се целите на клубот. Јас како што кажав и на самиот почеток после влегување во Суперлига, кажав дека нас прва година ни е приоритет да обезбедиме обстанок во некој сред, во некоја средина на табела која ни обезбедува сигурен обстанок, да не се бориме за тие барашни превари за испаѓање, али да сме некоја златна средина. Добро е тоа што Струга, како Струга, рака Струга, уназад уште јас која бев, па све уназад години, има некој костур кој самите деца од Струга, самите играчи од Струга, се веќе некој стигнати до некој ниво. Како што кажав и предходно, Струга вади доста играчи, али имаше еден проблем пред 2-3 години која многу млади деца и од Струга замина што во Скопје, што по скопски клубови, по Битола, ваму таму, и се распрсна таа една квалитетна генерација која сега е 90% кадетски и младински репрезентативци. Беше потешко да се вратат тие деца, да се стимулира, и јас, како што кажав, сакам да направам некој костур кој е претежно од Струга, кој што знаеме дека Струга вади доста играчи, и да биде грото играчи 70-80% Струга, што ни фали над позициите, ке носиме од страна, мислев од Македонија, па и ако екстра квалитет од надвор. На тоа се базираме и мислам дека пак и сега на полусезона, па и на здравје Боже следна година, ќе биде што може повеќе стружанчиња, стружани да вратиме. Знам дека имаме во што надвор, што низ Македонијеве играат, кој игра, кој не игра. Мислам дека има простор за разговори, можеме да се услониме. Ја започнавте сезоната со неколку засилувања. Како ќе изгледа Струга од нова година, како за три години? Од нова година, мислам дека еден до двајца играчи што... Значи, јас не можам да кажам, тука е за тоа тренирот да одличи кој колку задоволил, кој бил на задачата, кој од што се барал, како исполнувал. И само можам да кажам дека еден до двајца играчи ќе го напуштат клубот, а исто еден до двајца играчи ќе дојдат. Веќе пристигнат интернационалист, беше во пред година и пол во Пелистер, одличен играч на средната позиција, кој нас ни манкаше таа позиција, пошто да, Дарио одлично го изигра прва полусезона, али дечкото е лев бек и мислам дека подобро се снаоѓа на таа позиција. И ако сакаме да направиме некој успех, здраве Боже, мора од сега да се работи за здраве Боже на следна сезона, да рачунаме на, како што кажав, значи додат скалил по скалил и да, дај Боже, да се пласираме во тој плейоф. Па добро, секако пред се јас си кажав да ние да си осетиме силината колку ние со овај ростер на играчи и да видиме да осетиме до кај можеме и како можеме. Колку ни фали за плейоф, колку ни фали. Значи нас видовме дека со некои надпревари што можеше да ги добиеме, не ги добивме и мислам дека тие надпревари малце фалеше за да се влезе во плейофот. Али што понатака, тој плейоф сам по себе те влече да сакаш да направиш нешто. 99% од тој плейоф, 5 на 5 екипи одат во Европа. Дали сме уште спремни за Европа да настапиме? Мислам дека дај да осетиме после не знам колку години, 17-18 години, рака Струга се враќа во Суперлига. Рековме дај да осетиме прво до кај ни е, ајде да кажам, чергата, па да видиме колку што можеме и колку треба за тој плейоф. И мислам дека сме на добар пат, јас сум задоволен што тренерот, што од играчите, грото, и мислам дека сме на добар пат да пред се да направиме еден стабилен суперлигаш. Струга е клуб во кој што се преферираат ракометари кои што потегнуваат од Струга. Дали сметате дека тој е клуб за успех на долг стаж? Па да, сметам дека... Мислам дека е тоа успех, пошто битно е да ти е, да, костуро да ти е, ајде да не кажам Струга, ама
околината, као домашни што се осеќаат играчи, и мислам дека тоа е еден доста голем мотив, голем ветар во грб на самата екипа, пошто веќе имаш стабилни домашни играчи кои го сакаат клубот, кои го ценат, се бореле од најнизо ранг, стигнале до сега Суперлига, и полесно е да на тие играчи се надокнаат со 3-4 квалитетни од надвор играчи. И мислам дека, мислам јас, пошто веќе од 20 години играв професионално во Ракометов сум, мислам дека сум така како што беше рецептот, да кажам, на Металург. Бевме 3-14 репрезентативци на Македонија, со 3-4 екстра квалитетни од Стани, Чатман, Гринец, не знам иште кој беа, 3-4, а пак грото македонци, Манасков, Георгиевски Джомба, ја, Меркуловски, Банчо беше тука, Иракчич беше, да. Значи, со квалитетни странци, да го направиш тој еден исчекор или поголем корак напред, што те носи до стабилна екипа. Мислам дека е тоа успехот, и повеќе, на секој пораз повеќе ќе ги боли сега, домашните странците знае дека, да, не е дека не го сакат, кога го сакат, али тие се дојдени за да обезбедат екзистенција, финанси и друго. На домашниот играч знаеме дека повеќе го боли. Друго, имаше неодамна интересно гостување во Охрид. Дали тоа ревалство постои од секогаш и како тоа изгледаше во ваше време? Секако дека постои, не е само во Ракометов, во секој спорт во нашите градови. А во моето време Охрид беше многу подалеку, подолу од нас, али една година која ние веќе планиравме да влегуваме, да правиме екипа, Охрид се доста се појача со играчи од Струга, кои беа повозрастни, кои беа веќе во залезо на кариерата, али уште немаа ни сала, играа како домакини во Ресен, и се појача со еден Новко Георгиевски, со Келешовски на тоа време, со левата тој од Битола, значи направи една одлична екипа која уште тоаш беше тоа ривалство. Да спак ќе кажам, Ракометот се за тој район Струга е неприкосновен. Може би стагнирала ради X причини што се случува уназад неколку години, али мислам дека на добар пат сме да го стигнеме. Затоа викам, пак преферираме домашни играчи кои ќе го носат товарот, а не како некој други, што е, например, лично Охрид, кој има доста надвор играчи кои оваа година не се знаеше дали ќе продолжат или не, вака, и што и да се случи, ти веќе го имаш 80% од костурот на екипата и полесно е да склопиш на екипа. Имаше ривалство и сега го дека ќе го има. Тоа е добро за Ракометот. Ајде да не кажам, после толку години во Македонија се направи на атмосфера која Милјанин извори беше претесна, остана, мислам дека 500.000 луѓе надвор со купени карти. Преполно беше за македонска лига, не знам од кога не се случило, и празник беше за љубителите на Ракомет. И се надевам дека така ќе продолжи, ќе има повеќе ривали, како што се Кавадарци, Неготино, како што се Прилеп, Битола, како Струга, Охрид и така. Македонската репрезентација секогаш имала стружени во својот тим. Дали сметате дека тоа се должи на добра работа со младинците или нешто друго е опрашено? Па секако дека стои тоа дека сигурно добро се работи, значи не може, како што кажав, да, ти имаш талент, али без работа џабе ти се. Секако мислам дека се работи, и секако помали градови имаат помалце можности за други работи. Вака можеш да прошеташ тука, да излезеш не знам каде, ево, зимно време. Имаш трговски затворени, имаш све кои младите помалце ги тера на спорт. А Струга, не Струга, обшто како помали градови што се низ Македонија, дали си на ракоме, дали си на кошаре, на нешто, мора денот. Ако не, осем школо, која си од Сабалијак завршаш до 12-1, и денот ти е празен до вечерта и до спие. Така да, мислам дека и тие во помали градови веќе се, затоа повеќе излегува играчи, излегуваат уште од помалите градови.
сака да ги насочат на некој спорт и одат. И со тек на време го засакуваат спортот, не е битно дали е ракомет, и така продолжуваат. Мислам дека и тоа стои, услови како услови, секако дека помаливе градови не можат да имат како Скопје, али се бора да стигнат и да дојдат, например, во Скопје, во Вардар или во Металург, кој сега се моментално врвот на македонскиот ракомет. Има ли некој тренер кој што остави печат во вашата кариера? Па има сега го со самите... Има повеќе, али со самото почнување на ракометот, тие двајца во Струга кои беа, едниот е покоен Ефто Џигеровски, а другиот е моментално Јаков Чематлиевски, кој ги води децата на, мислам, на Каласеви. Така да, тие ми беа основата на мојот почеток, моето... мојот некој пат кој сак требаше да се изоди во таа домашна она. И после тоа имав уште, ајде, многу тренирали, ќе извам Богдан Макове во Пелистер, на свој начин, Вујович на свој начин во Вардар и Лино секако на свој начин кои ми биле тренери во моите. На што најрадо се сеќавате од вашата кариера, на клубски, на репрезентативен план? Има доста моменти клубски, секако пласманите на Металург во четвртфиналето, значи во топ 8 во Европа бевме 2 или 3 години, се сеќавам точно. А сум делувал во тој успех, мислам дека доста и со сите сами играчи кои бевме таму, направивме тој клуб да се горди целата македонска јавност со ракометна. Секако имам и со Вардар, со Пелистер финалето во Челич на 20 години, кои во ги изиграв тие 3-4 надпревари одлично. Има доста на репрезентативно пласманите, првите почетоци на оваа генерација, на пласманите во светско и европско првенство, успехот на европското во Србија, континуитетот и многу. Има доста многу и секако шлагот беше последниот надпрева со Чешка, кој се пласираме во Скопје, со последниот гол мој што го дадов, и беше решавачки за пласман на, мислам, светско Хрватско, во Франција. Така да, задоволен, презадоволен сум од мојата кариера и посакувам на секого така. Вашата генерација најголемите успеси ги постигна кога се приближувавте кон 30-та година. Дали сметате дека ракометот се промени или јавноста премногу очекува од новите генерации, како што се Талески и Измановски? Па мислам дека не очекува многу, пошто кога ги ставиш на вага, ние почнувавме, да, стигнавме нашата генерација од 28-29, па некој имаше и повеќе. Дали ние го почнувавме патот од почеток? Ајде не кажем од минус, од пред некој ден со некој разговарав, од расипани автобуси одење во Бугарија, значи пред квалификации, со без опрема, со една мајца 2 години, со исти тренерки, цела сите репрезентации, до крајот, до Исланд како вице првак на свет, мислам беше, со баражот, со пласманот, самит ние тој пат го изодев. Сега име полесно на овие генерации, веќе не име Исланд за, или тоаш беше вице прва како сега, да ти е не знам кој, Франција, Шпанија или не знам кој, во бараж. Сега име полесно играат баражи со, или квалификации со Грција, Турција, со полесни противници кои ти дават за право да се осеќаш по-комотен и како фаворит. Може би сосеке, али нема, ние уште викаме некој граници, имаме 23-4 години, е млад, нема млад. Норвешка видовме со таа генерација, просек 22 години, 21-22 години, па финалиња, полуфиналиња, без проблем. Така да, Карабатич, да, може би најдобар на сите времења, може би не знам што освоил, што не се освоил, али на 18 години имал првенства, играл и ја носил Франција на грб. Така да, време, Македонија, да, тоа е проблем што се направен вакуум од Кирил Лазаров, Наумче Мојсовски, Миркуловски, има голема разлика до Талески, Неловски, Кузмановски, кои се
22 години, 21-22, другите се по 35-6. Немаме една генерација на прам муавет на бекови кои се носители на играта, а се 27-8 години, кои ќе направат некој баланс на средина, да осетат како е, па за да им дадат поддршка на помладите. Тоа е што ги имаме, е тоа, квалитетот постои. Ако не се квалитетни, нема да играт во Германија, некар, не знам каде, по добри екипи. Треба да се превзима одговорност и мислам дека мора да се превзема одговорност. Како да кажам, ова е држава, не сакам да ни се случува и да дојдеме до тој степен што се случува во Србија, не дека Србија нема квалитетни играчи, него доаѓаат во за репрезентација на екскурзија и да се одморат од клубовите. Тоа не сакам ни да помислам. Ова репрезентација го направила успехот со самата борбеност, пожртвуваност и така не респектираат уште со самата борбеност. Повеќе не да дојдеме тука и да се расшетуваме и да само така може да направи Македонија. Ние ни останало и од уназад со селектори дека без влегување 100% во еден надпревар, ние не можеме, хајде да не кажам, последна Бугарија која била и сеја се виде со Грција. Ако ти не ги сватиш озбилно сите противници, ние имаме проблем со сите. А ако ја сватим озбилно, па сите имаат големи репрезентации од Хрватски до не знам кој, проблем со нас. Така да, само озбилно, тоа е клучот, нова репрезентација, нова генерација и ако другачие се свати, ќе биде проблем. Кога кажавте доста со играње на памет и која беше причината? Па добро, све те наведува на, ајде да не кажем, назад повреди, се собира доста, зависи све како тера кариерата. Значи, во ракометот нема граница некоја која, ајде да не кажем, 40 и завршуваш. Или 38 и толку е. А колку си способен, колку се осеќаш ти способен, колку не си имал уназад повреди за да те влечат, за да немаш проблеми што на сабајле, што на вече, што здравието, како се осеќаш. Све зависи од тие повреди. Јас решив и сакав да се посветам на фамилијата, видов дека веќе ми е потешко со облекувањето, секој ден по два пати туширање, веќе е проблем. Мислам дека така го сватив јас и реков дај да не дојди утре време да дојдат младите сега што ги спомнуваме, да речат, ајбе до кога ќе игра овај старецов или не знам кој, па ни зема место, како што ја сум се осекел на времето. Мислам дека може би порано требеше да почнам со репрезентација, со јас сум бил во тие репрезентација, али не сум добил многу шанс. Сум бил увек втор, трет, четвар, среден или не знам што. Така да, мислам дека осетив дека веќе јас не сакам на некого да му држам и место, али дека веќе не можам толку мотив да осетам да некој нагон за таа работа и мислам дека направ може би можеш уште 2-3 години, не на тоа ниво, али мислам дека направ добар. Посетувате модули за тренер во Македонија. Дали некогаш ќе го видиме Мојсовски како тренер? Не, не во блиска иднина. Мислам дека ги имам тие квалитети, знам како е со деца, гледаме, ја осеќам играта, ја знам играта, која некој работи ќе видам дека можам да помогнам, али мислам дека уште ми е рано, нека легна некој работи, сигурно не во блиски. Председателската функција на РК Струга донесе нови обврски со Струшкиот турнир, па таму ги видовме Бешикташ, целиот Тулус, како сте задоволни с работеното? Од сработеното сме презадоволни. Може би премногу се вложиме во тој турнир. Мислам како физички, психички, секако си влечи тоа, па после не беше проблем да се, да не кажам, прешалтаме во екипава за првенство. Ни се деси све во брз период. Февруар го зема в клубот, не знаевме дали ќе влеземе до 9 и 10 јуни беше баражот. Влеговме, се пласираме во Суперлига, 10-11 викаме луѓе, имаме за месец и пол турнир кој си бара организација. Прва година нас не беше, ајде се ура бура, на брзина, све, да, не викам дека немало пропусти и ке нема. Прва година сакавме да видиме, се вложивме многу, сме седели до 6-7 сабалје да го местиме таа подлога, до све,
све што манкаше, мислам дека до негде стигнавме, направивме еден, ајде да не кажам, добар, одличен турнир кој не беше виден уназад многу години. Сакаме да го задржиме тоа ниво, али не сме да не преоптоварува тоа. Да, турнирот е дел од екипа од Рака Струга, али не да сме да се работи и да се мисли на него 6-10 месеци, а екипата како екипа за првенство да се да има функција или да си вложен помалку. Така да веќе оваа година ќе ни е полесно, немаш да мислиме веќе на подлога, нема да мислиме на сите рефлектори сме ги сменале, знаеме како оди тој терк, знаеме све што како треба, мислам дека оваа година ќе ни биде полесно. Сагаме веќе од јануар февруар да почнеме да контактираме со екипи и не сакаме да паѓа, едно ниво да држиме кое и секако мора да има поддршка што од повеќе спонзори, што од државата, пошто овај турнир е веќе традиционален 37 година, мора повеќе да се вложи државата за овај турнир да биде некако покриен од нивна страна. Ова година веќе ние направивме нешто, али видовме дека повеќе финанси ни треба за таа работа. Сакавме да привлечеме поквалитетни екипи, затоа им понудивме повеќе и се потрошиме повеќе. Така да мислам дека од јануар февруар ќе направиме еден добар концепт кој ќе биде добар и успешен. Ракометното игралиште го носи вашето име, научен Исуски. Колку ви значат ваквите гестови? Па добро, ми значат, да, тоа го направи Моцарт кој суделуваше во ова приказна, во ова ракометно игралиште. Од така малце запуштено го направивме да изгледа одлично. Видоа и самите гледачи што беа на самиот надпревар и на малите екрани, така да ми значи многу, али имаше на дилема и со стружани разговарав, па и со управава моја кај што сме сите и предложив дај ова е можеби рано за мене, не ми треба вакви работи. Имаше се покоен Горан Поповски кој беше капитен долги години, беше претседател на Рака Струга на прекар Бабица, а загина во една сообраќајна несреќа во Црна Гора и предложив дај да се вика ова ракометно игралиште по него. Сите прифатија и градов го одобри и мислам дека повеќе би личало на некој што повеќе направил, повеќе нас ни е време уште да се докажуваме, па здраве потоа кај генерации ќе мислам на нас. Така да сагам да биде тоа така да го направим, па ќе видиме, здраве Боже, има време и мислам дека ќе го крстиме по него. Што може да очекуваме од следниот турнир Струга 2019? Како што кажав, значи не треба да очекувате надолу доди, ова сагаме доди нагоре, како што е традиција, да биде добро. И со самиот почеток со квалитетни екипи кои ги имавме на овој турнир од Целје, Тулуз, Бешикташ и доста екипи кои игра Лига Шампиони, веќе ќе ни е полесно нас да направиме сега да веќе можеби и да избираме екипи. Тоа што биравме ние, сега веќе ќе мислам дека ќе биде полесно да направиме еден добар концепт, добри екипи и да се оди она на баш на квалитет да биде како што треба. Тоа мислам дека треба да се очекува од овој следен турнир 2019 и се надам дека ќе успееме во тоа. Пред струшкиот турнир Македонија очекува едно сериозно искуство на светското првенство во Германија. Што може да очекуваме на овој мундијал? Како што кажав и како што вие кажавте, да, амбициите на ракометнава јавност, на обичните гледачи се навикнати на успеси. Али малце не спушти на земја првиот надпревар со Турска, зависи кој кој го разбира. Видовме дека уствари ни е нешто не ни штима во самата екипа, самата игра. После веќе ни покаже и за 2-3 дена надпревар со Грција. Така да мислам дека треба да ни е поука тоа, како што кажав, треба да преземам младите одговорност. Нема више млади стари, има кој сака, кој не сака, кој може, кој не може. И ова е веќе репрезентација, не е ова клуб. Репрезентацијата трае све насред, со ова европско, светско и све што има. Репрезентацијата е собрана месец и пол, два цела година. Така да
мора да се искористат тие шанси. Ево генерација млада, ево им одлична можност да се докажат и да покажат дека и да останеме, како што кажуваме, спорт број 1. Да, мора, почнуваме, се гледа дека се прави промени на генерацији. Не сме ние, Осетија и Германија, не се пласира на многу големи надпревари на светски и европски пропуштија, направа смена на генерација и пропуштија, ама одма, за едно 4-5 години стигна европски првац. Така да, мислам дека треба да има и народов наш, спортската јавност, разбирање дека ние не сме земја од 10, 15, 20, 30 милиони жители, па имаме ростер огромен. Тие сме што сме тие. Дајте малце да ги бодриме кога не оди, не одма да се плука. Може ова генерација, али треба со подршка од самава јавност, зашто ние сме такви, балканци, и си, ако некој лошо одиграме и ако некој уште толку, а доста од играче млади ги читаат коментари, е, вака, така, доста влијае тоа на самите играчи. Дај да ги помогнеме, да не кажам, и секако дека ќе има пат, да се очекува една, не знам, една Аргентина во фудбал и не знам кои различни спортови правиле генерации, па ги немало, па имале циклуси од 4, 6, 7 години, која стварале, после излегување. Дај да имаме трпение за овие деца, како што кажав, ние го немаме, тој вакуум кој е сега 28-29 години, кој треба да понесе која се деси нашата генерација. Веќе ние влеговме на 28-29 години, искусни, и ајде са ке носиме. Е, нема таа генерација и треба да им се дај на овие деца шанса, и што и да се деси во Германија, да не биде разочарување. Да, ако можеме да одржиме овој континуитет на послаби противници за баражите, и тоа ќе ги носи на тие играчи, ќе ги само на ќе ги кали и ќе ги носи на поборна линија. Лошите игри во квалификациите за Европското првенство 2020 кулминираа со пораз од Грција. Очекувавте ли да видиме нешто ново во Македонија? Тоа е сад ново. Не може ние да направиме, да се направи рез, како што кажав сега, ајде 10 души дома, 10 души нови. Немаме ростер ни од 200 играчи, па денес ова и утре она или трет. Да, треба да има помладување, али со постепено. Ако направиш тако врез, ке имаш, како што кажав, со големите репрезентации, ке имаш голем рез од 5-6 години, која ќе те нема на големите напревари. После е потешко за една држава како Македонија да се врати на тоа скалило. Така да, очекувам, да, добро ни дојде, добро ни дојде. За не е добро, али како за опомена, дека треба нешто да се, малце некој штраф да се затегне или да видиме дека не сме ние семокини и не знам што. Лошо може би поразот, може би подобро беше да се победи со Грција, па да имаме пак опомена. Беше опомена Турција, која дојде десеткована без два тројца главни играчи, а ние од два и некако два, три, четири разлики, така се движеше се напред во битола. И после кулминираше во Грција, кој дојда со домашни играчи без странци. Ние тука бевме со, ајде да не кажам, доста играчи кои играат во страна и кои веќе се нешто и нешто некој име во ракометов. Така да, добро дојде тоа освестување и мислам дека баш тоа, како што кажа ви на почетокот на интервју, дека ако не се даеме ние 100, не 100, 120%, ние можеме да имаме проблеми со Грција, и со Бугарија, и со, не знам, Луксембург или не знам кој. Ако не се даеме, ако се даеме, и големите репрезентации ќе имаат проблем со нас. Така да, мора се свати озбилно секој надпревар. Са, мислам дека прв надпревар на преварување во големо ни е Јапонија. Мислам дека нема потреба од подценување. Знаеме како врагот медира брзо. Мораме да влеземе 100% со секого. Влеговме 100% пред ова, па Словени, Германи, видовме како пројдоа. Али малце опуштање, видовме како можеме да пројдеме и од сите. Па и од Чешка, Шпанија не прегази и така. Така да, малце е таа и треба да се држат момците, да не се опуштат. Гледате ли свој наследник во репрезентацијата? Како наследник? Наследник, играчки,
можеби гледам во, ај сега да не кажам, можеби, али Стружанеце, Танковски, кој веќе дечкото надпреду на одлично од и нагоре и некој стил на некој сличности ги гледам што ги имав јас. А, како за играње, али за за носители, што бевме јас, Кире, Меркуловски, тие се тие. Значи, како што кажам, не останува други, освен Неловски, Талески, Кузмановски и тие таа дружина што се теа сеа моментално там. Мора, како што, да се префрла да кажат, луѓе, ние дојдовме сега, ние мора да носиме, ние мора да ја преземеме одговорност. Заврши ја овај, она и не знам кој. Дај да преземе одговорност, да речеме, да, ние направивме добро, ние направивме лошо што изгубиме или ние што победи. Така да, мора тој преокрет да се направи, да се прескокне таа дупка и само така може да се мора да, да се јаки во порази и во победи. Така да, наследниците се тие во играчки, мислам дека најблиску ми е тој Танковски, пошто нели ове Кузмановски, високи се сите, ние бевме друг тип на друг тип на играч со Меркуловски, со главата од зид, со пролази, со ова, други, тие се други. Но ова така да пред све е другарството и како ќе заврши. Токио е тивка желба на целата македонска спортска јавност, но каква е реалност? Па добра се, реалност е таа, јас кажав, значи немаме ние тој ростер од 500 играчи па да одбираме. Може би ќе се деси пат и да очекуваме. Значи, сете си ја многу падови во репрезентација Шпанија немаше, па се врати Европски и Светски, не знам што беше. Мора да има такви падови. Не смееме да ги сваќаме трагично. Јас играв во Шпанија и кога имавме лош пораз, она кога вистина ке те боли, ние балканците седиме дома, и македонци е посебно, и три дена не се спаѓаме, шо ке се прави, ке се умира, ова, она, леле, како ова. Тие викаат мал сорте или лоша стрејка. За сад време заборавен над преварот и се фокусира на другото. Така да, ја затоа викам, што и да се деси, дај да им дадеме ветер новија деца, заслужуваат, не сме ние светска велесила во ракомет, па или сме 200 милиони држава, па ќе имаме. Така да, мора се дае трпение и ќе си дојде, све ќе си дојде. Видовме дека можат, како генерација, последното што беа европско, нивното светско во млада направи успех, 5-6 завршија со одлични репрезентации, така да треба трпение, треба да осетат самите играчи дека веќе се во А репрезентација и треба да носат со А репрезентација тежина и со све. Кога ќе го сватат тоа, мислам дека ќе почне да оди ова нагоре и само трпение, а има децата квалитет и заслужуваат поддршка. Може ли Раул Гонзалес да ја одведе Македонија до Олимписките игри? Надежта после не умира, значи сите, тоа ни е сон. Другото, како да кажам, другото ние све го, ајде да не кажем, остваривме. Европско и светско веќе не ни е нешто вау. Сакаме, заслужуваме, после 10-12 години низа на големи надпреварувања, заслужуваме да сме, да осетиме едно знаменце таму да се вее од ракометарите. Така да, сакам, посакувам, али треба трпение. Зашто? Јас тоа викам, сакам да дојди некој да каже да, ја имам циклус, олимписки циклус 8-12 години, дека за 8, 10, 6, 3, 2 ќе направам нешто и ќе оди оваа репрезентација, дали со овие, дали со други играчи, ќе оди, али трпение. Не може ние преку нож да ни се роди нас љубовта, ај са олимпијада и ајде олимпијада. Луѓе чекаат репрезентации, какви репрезентации чекаат со години, години, години на нас за да одат, па не може да одат. Така да, и да не се случи тоа, не може да го врзуваме крче, не успехе, не се пласиравме на Олимпија. Ние бевме толку блиску, ако ќе видиш се од друга аспетка што гледам, толку далеко. Така да, нема, не треба да ги врзуваме и ако не се деси тоа, да, вау, не се деси, леле, срамота, кој ќе не носи нас на Олимпијада, до кога ќе чекам или не знам што. Ќе дојди моментот, а се надевам и верувам во овие деца дека има квалитет, само колку ќе го сватат они побрзо, толку ќе е подобро за цела ракометна јавност и за нив. Која е вашата порака за тие што почнуваат сега да тренираат ракомет? Трпение, упорност,
Значи, како што кажа ви на почеток на интервјуто, и јас сум седел на клупа, може би незаслужено, на детски, во детски години, на 17-18, ќе дојди времето, немој да мислите дека тренерот ве мрази, па не ви дава игра или селектора, не ви дава шанса, ќе дојди трпение, тренинг, како што кажа, веќе се префрла и во големите градови, во големите, во Скопје се префрла ракометот. Тренирајте луѓе, не мора да е ракомет, нека е спорт, фудбал, кошарка, не знам што, спорт дека, али упорност, све си бара упорност. Ако не си сам упорен и ако немаш некој мотив за тоа, некоја љубов кога одиш во 5:30-6, јас уште го кажувам, до пред 2 години кога се пензионирав, не знаев што се деша во 6:30. Значи 5:30-6:30 ми почнува сите тренинзи 25 години уназад. Да имаш некој правец, да знаеш дека во 6 имаш тренинг, во 9:30 савалијет, во 9 имаш тренинг и дека тоа ќе те однесе до некада, ако имаш во тоа верба, ќе си дојди. Зависи кој се не стигнал на врвот, али битно е здравје и ќе те насочи на правилен пат кој знаеме какво време дојде, дека сакаме децата да ги тргаме од улица, знаеме колку лоши работи се случуваат. Дајте им мотив, дајте им љубов да го засакаат спортот, пред се ево за нас, лично за нас ракометот ќе им се врати. Ако некако спортиста врвен до некој ниво да спортиста, али како персона и како личност ќе ве изгради како што треба.